Минатото и напластеното разногласие во толкувањето на историските настани повторно докажуваат дека како Дамоклов меч се надвиснуваат над односите што ги градат земјите сега. Последен мегдан за тоа беа прославите на годишнината од Илинденското востание. Ниту лани потпишаниот македонско-бугарски договор за добрососедство и пријателство изгледа не е доволен гарант за одредени кругови во двете земји, дека намерата и на едните и на другите била еднаш за секогаш да се престане да се робува на минатото. Па така одново почнаа да се бараат точки запирки во изјавите на политичарите и воскреснаа сомневањата дали и колку искрени биле заложбите за градење на добрососедски со ништо неоптоварени односи и сето тоа поради тврдењата дали е само македонско и дали е само бугарско илинденското востание, а тешко се прифаќа дека е на сите. Во последниот случај по неколкудневно затишје денеска се огласија премиерите на двете земји. Борисов отиде дотаму индиректно да порача дека кога ќе дојде време за Европската унија ќе се подсетат на овој момент. Моментот кога во последното телевизиско интервју премиерот Заев илинденското го карактеризира за македонско востание. Илинден е наша гордост. Илинденското востание е македонско востание. Ако некој граѓан од Бугарија си го чувствува за свое, окей, нека биде дел тоа од нашата заедничка историја и јас немам проблем, но јас сум горд. Јас сум првиот премиер на Република Македонија што го чествува Илинден пред споменикот на Гоце Делчев во Бугарија. И тоа е голема придобивка. Оставам секој да си мери приказките и тоа е за негова сметка. Кога тој е казал такова нешто, ако го е казал сумисел или непремислено, пак е за негова сметка. Защото кога дојде до Европејски сијуз и ние също треба да дадеме нашето согласие, ще спомниме за тези нешта. Така че съветвам всички да бидат по-обрани. Заев денеска возврати со статус на Facebook критичарите во Македонија и во Бугарија да нема дилема, пријателството и соработката се искрени. Драги пријатели и браќа од Бугарија, верувајте, искрено градиме пријателство кое неколку децении наназад беше изгубено. Тоа беше загуба за двете земји. Ние повторно го најдовме нашиот пријател и брат. Да не дозволиме да се враќаме назад. Тоа ни обврска пред нашите деца. Некогаш можеби не сме доволно внимателни ние политичарите. Некогаш правиме и грешки. Но ве уверувам дека тоа е само невнимание, затоа што искрено сакаме соработка и пријателство, како што тоа го подпишавме во договорот за добрососедство и пријателство. Напиша предпладнево премиерот Заев на Фейсбук, истовремено подсетувајќи на заложбата на Борисов и на министерката Захариева да се добие датум за старт на преговорите за членство со Европската унија и покана од НАТО. Никогаш нема да го заборавиме тоа пријателство кое е докажано на дело, напиша Заев со повик да не се правиме слепи и глуви. Илинденското востание е херојски и трагичен венец на бугарското револуционерно движење за слобода и национално обединување. Со решителност и жртва, без надеж за помош од надвор, бугарите од Македонија и Тракија станаа во очајна, но достојна битка за правда. Бунтовниците го испишаа големото кредо на нашата национална револуција, слобода или смрт. Напиша пак бугарскиот председател Румен Радев на својот Facebook профил само неколку часа по заедничката македонско-бугарска прослава на годишницата од Илинденското востание во Благоевград. Инаку, како што обврзува договорот за добрососедство, веќе е формирана македонско-бугарска мешовита комисија од историчари кои би требало да ги разрешат дилемите од минатото, ќе бидат ли поуспешни од политичарите.